Да се биде хроничар за Скопскава регија, посебно за населените места во руралниот дел кои се распослани во Скопското Черногорје, е тешка и одговорна задача, затоа што сите збиднувања кои се случиле низ вековите, хроничарот треба да ги преточи во едно недопишано слово, налик на некој ненадменат познавач на целокупниот живот, мајстор на секој детал, секој опис кој умее на него својствен начин да ги пренесе оние навидум ситници што не ги забележуваме, а се насекаде околу нас и се дел од нас, успевајќи тоа да го постигне на тој начин, пишувајќи за работи што му се блиски, што ги носи како дел од себе, затоа што сите тие односи, ликови и судбини повторно и интензивно и емотивно ги доживува, затоа што таквиот однос кон ликовите и настаните што ги опишува тој летописец успева да му ги доближи до читателот, а читателот на неговите летописи не е пасивен навидувач, туку активен учесник во тие настани. Скопско Черногорје е оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија, а богатите културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности на регионот со нивната зачуваност, разновидност и интегралност му даваат посебност, единственост, репрезентативност, автентичност. Едно од тие села е и селото Смилковци. Атарот на селото Смилковци како споменична целина има огромно значење поради комплексноста од многобројните археолошки остатоци, како и низата поединечни градби кои ги имаат карактеристиките на културно наследство од исклучително значење. Како едно од најстарите човекови населени простори, тоа представува архитектонско и уметничко достигнување и ризница на архитектонски, археолошки, материјални и нематеријални вредности. Ова село, формирано во карактеристични природно-географски, историски, етносоцијални и естетски услови на живење и стопанисување, се издигало и развивало во една карактеристична хармонија. За тоа говорат најстарите сведоштва и археолошки пронајдоци кои потврдуваат дека ова село било населено во давнишни времиња. Ете како што вели народот, Господ милуваше Скопсково Черногорје да го крстарам во изминатава деценија. Ете како што вели народот, Господ милуваше овој пат да го посетам селото Смилковци по покана на црковниот одбор на црквата Свети 40 маченици во Севастеја, каде што на местото викано Кршиколе, на самиот брег на Смилковското езеро, во чест на 5 млади момчиња што загинаа на сам ден на Велики четврток во терористичкиот акт во 2012 година, а по иницијатива на местните заедници на селата Стајковци, Смилковци, Црешево и Винче, на 23 февруари 2013 година, со благослов на поглаварот на Македонската православна црква, неговото блаженство, Господин Стефан, започна изградбата на 21 март, поточно речено на сам ден на младенци, а на 21 март, поточно речено на сам ден на младенци, 2024 Господово лето, осветена од архиепископот Охридски и Македонски, Господин Стефан, а ден пред младенци, оба 2025 Господово лето, да бидам гостин, а воедно да направам документарен видеозапис на чинот на поставувањето на Светиот крст во црковниот двор на црквата Свети 40 маченици и на утринското богослужение кое се одржа во црквата Свети 40 маченици од Севастеја, со која чиноначалствуваше парохискиот свештеник од Скопското црковно наместништво заедно со соборскиот народ, и да ги надополнам моите досегашни сознанија за етнокултурните и историските знаменитости за селото Смилковци, за чие село устните преданија, легендите, митовите, материјалните артефакти, пишаните документи датираат речиси од античко време, старо македонско време, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешно во наше современие,
кој ќе е дел од парчево земја, кое со милениуми се нарекува Македонија, а народот кој со векови живее овде македонски и е дел од светкупната историја на Македонија. И навистина така и бидна. За скопското село Смилковци и овој пат тргнав со мојот стар пријател и сопатник, со мојот джип, со камазот, иако релативно блиско од местото каде што живеам, од скопската населба Кисела јаболка, народски да се изразам, да не се класкам со раскантаните јавно-приватни скопски градски и приградски автобуси, по скопската автопачка обиколница, малку мојот олдтаймер, мојот камаз, малку да се издува, мојот камаз да ја ичисти гарежда од согореното гориво во неговиот мотор, да ја испроба неговата моќ во споредба со новите современи джипови од неговата класа, ден пред духовниот православен празник Свети 40 маченици од Севастеја, меѓу народот попознат како младенци, во раните утенски сати, за да присуствувам на самиот чин на поставувањето на Светиот крст во црковниот двор на црквата Свети 40 маченици од Севастеја, каде што ме пречека првиот меѓу еднаквите членови на црковниот одбор, Благојче Трпевски, кои привршуваа со подготвителните работи, како со чинот на поставувањето на Светиот крст, така и со празничните подготовки во чест на духовниот празник Свети 40 маченици од Севастеја, меѓу народот попознат како младенци. Почитувани мои, откако така да речам со црковниот одбор на црквата Свети 40 маченици од Севастеја се сторивме здравоживо, ме замолија најсетне јас да им ги раскажам моите досегашни историографски сознанија за селото Смилковци, копајќи низ македонскиве и балканскиве архиви, а сетне тие да ми ги раскажат многуте приказни за нивното родно село, што нив им ги пренесувале нивните дедовци и баби, кои ќе биде дел од оваа репортажа. Нивниот предлог со задоволство го прифатив. Денешното село Смилковци, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешево, е денствен природен рај. Селото Смилковци е оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија. Богатите културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности на оваа населба и даваат посебност, единственост, репрезентативност и автентичност. Устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат речиси од кога настанало човештвото, поточно речено од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старомакедонско време, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешното наше современие. Минатото на селото Смилковци е премалку за да може да се види со еден поглед, со еден опфат на окото во еден миг. Тоа се безброј пластови на дух и материја, напластени едни на други, со нераскинливи нишки кои го градат долгиот континуитет на смилковскиот живот. За да се дознае дел од вистината, потребно е да се побараат остатоците на творештвото од различните периоди кои се кријат во селскиот атар, испреплетени за превезот на времето. Селото Смилковци, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешево, илјадници години зрачи на целиот негов простор, како дел од културниот простор на древна Македонија, како дел на Римската империја, како дел на Византија, чиј владетел и основач на Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, е императорот Јустинијан Прима, како дел од Свети Климентовата книжевна школа, како дел од мноштвата црковни повелби житија кои датираат од 969 до 1018 година, за време на владењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитопули Арон, Давид, Мојсе и Самоил, посебно за време на владењето на македонскиот владетел Царот Самоил
и на македонските владетели, царот Иван Владислав и царот Гаврил Радомир од 979 до 1018 година, како дел од владавината на византискиот император Василий II, кој со Македонија владеел од 1018 до 1025 година, како дел од црковните записи на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, како дел од македонската средновековна држава предводена од македонските властелини, кралот Стефан Урош II Милутин, кој со Македонија владеел од 1282 година до 1321 година, кралот Стефан Урош III, попознат како Стефан Дечански, кој со Македонија владеел од 1322 година до 1333 година, царот Стефан Урош IV Душан Немањич, кој со Македонија владеел од 1346 година до 1355 година, кралот Стефан Урош V, кој со Македонија владеел од 1355 година до 1365 година, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 година па се до 1371 година, кралот Марко, кој владеел со Македонија од 1371 до 1395 година, како дел на Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Според Господово провидение, денешка продукцијата на Рио Филм, а впрочем кажано и вчера беше кога се поставуваше Светиот крст овдека во селото Смилковци, во очи така речено на многовековниот празник, тоа по народски кажано младенци, меѓутоа и 40 великомеченици, чие име го носи и овај македонски духовен православен храм, кој што е поделил во чест на тие млади петмина мештани од овде од Скопската регија, од овде до овие околни села, така да речем го положи животот неправедно од страната на некои недобро намерници, меѓутоа ќе остани мештаните од Скопско во Црногорие во нивна чест го подигна овај духовен македонски храм да остани на генерациите македонци кои што ќе доаѓаат по нас. Пак ќе напомнам, чест ми е што јас како новинар и во продукцијата Марио Филм еве денеска присуствуваме тука на утринското богослужение кој што го одржа парохискиот свештеник од Шковското црквено наместништво. Мој домаќин, така да речем, првиот меѓу еднаквите кои што со него контактирав и кои што така се договоривме во името на сите мештани од овој крај да направиме ова репортажа господоето име, презиме, од каде си родом и од кој галабија? Јас сум Благојче Трпковски од село Црешево, домаќин на црквата и инвеститор за целиот овој објект дека што се гради. Ајде сега малце една кратка твоја биографија. Твојот дедо како се викаше? Мојот дедо се викаше Јован, тој потекнува тука од село Црешево. Така. И татко му е од Црешево, и дедо му, и прадедо, значи тука сме ние 5 векови. Така. А баба ти по татко ти? Баба ми исто е тука од Црешево. Баба ти по мајка ти? Она е од Бунарчик. Така. А пак дедо ти по мајка ти? Тука од Црешево. Од Црешево. Колку сте вие браќа и сестри? Да имам една сестра, значи дедо ми имал 4 сина и 3 сина и 4 керки. Така. Кој ти е куќна слава тебе? Свети Ѓорѓија. Свети Ѓорѓија. Летен или? Зимски. Зимски, така. Момче, твоето име? Јас сум Маријан Тасевски, од населба Маџари, дојден сум тука да поддржам настанот. Стар маđар? Стар седелец маđарченец, потеклото ми од Илинден. И староседелци од Маđари, имаме нешто и Брњавци. Што е тоа? Кој е поривот, да речеме, да повниш тука што се вика? Па пред се јас сум православен, го поддржувам настанот, сакам и да одбележиме младите животи што згасна тука
Во таа чест сум овде, ете, нешто да помогнем. Тоа ти ме презиме? Златко Левков, Ти од кај си? од Маđари. Од Маđари? Од кај ти е потеклото? Мајка ми од Маđари, татко ми од Булачани. Од Булачани, значи од овој крај што се вика. Татко ми од тука од Булачани, мајка ми од Маđари. Опстојувањето на селото Смилковци, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешево, е забележано во Отоманскиот пописен тапи дефтер број 8 од 1436 година за времето на владеењето на отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на ромелискиот Беглер Беглус, со чии атар раководеле Амет Балабанбек и Сари Мула Бек. Во пописниот отомански дефтер од 1446 година, направен 10 години по претходниот, каде што според овој попис селото административно припаѓало на Скопската каза. Селото е забележено и во пописниот отомански дефтер број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година, во пописниот дефтер од 1562 година, каде што делодатарот припаѓал на вакуфот на Саид Паша, а преостанатиот делодатарот на вакуфот на Устреф ага и на вакуфот на Демо ага. Селото е забележено и во отоманските пописни дефтери од 1565 година, од 1570 година и од 1582 година. Според отоманскиот пописен дефтер од 1832-33 година, селото е заведено како чифличко село, а чифлик Саиби биле Салибек, Реджебек, Јусуфбек и Изербег. Според отоманскиот попис од 1832-33 година, селото е заведено како Смилковски Челтук. Во отоманскиот попис од 1832-33 година е забележено дека двата чифлика биле откупени од Хавзи Паша. Според падишаскиот Ферман од 1864 година, селото било чифличко село, а чифлик Сајбија бил Осман Паша, додека пак според падишаскиот Ферман од 1874 година, чифлик Сајбија на Црешевско-Смилковско-Челтуцкиот чифлик бил Акиф Мемедбек, внук од ќерка на Хавзи Паша. Чифлик Сајбија на Црешевско-Смилковско-Челтуцкиот чифлик се до 1913 година биле синовите на Акиф Мемедбек, правнуци на Хавзи Паша, Аджи Рушид Бек и Чазим Бек, каде што своји живеалишта имали изградено покрај постојните селани и чифчиите кои работеле на чифлиците на претходно споменатите бегови. Последен чифлик Сајбија бил Сали Бег. Јас сум Благој Чевелјановски, сум од ова село тука Смилковци. По Галабија сме села Мадеви ние, а дојдени сме од старо село Смилковци до збора. Јас ќе те прекинам малце во твојата мисла. Благој ќе ми каже дека ти си, ми рече, ќе те запознам со едно младо, релативно младо момче, кој што добро ја познава за историјата, историското битисување на селото Смилковци. Ајде, овој за така, што ти кажувале твоите дедовски баби приказни за селото Смилковци? Приказни има многу, само неколку сме запамтили од приказните. Нашето старо село е од старо Смилковци, уште од време турците како биле тука 5 века тука постоеле како фамилии во старото село Смилковци горе. Симнати се во ова село сега што е доле од 45-та па до кај 55-та последната куќа е симната од старо Смилковци тука во ова. Колку куќи има денеска село од прилика вака? Па ние сме 100 куќи село. 100 куќи село сме од прилика во Смилковци. На Галабија да ви ги кажам сите може да ги знаат. Може, да, они што ги знаеш. Спасови, Стојчеви, Урошеви имаме. Кажете уште некој. Стојанови имаме, ние Саламадеви сме исто да. Димови. Имаме Димови, имаме Павлеви.
Тонковци имаме Урошови. Слан, како му доаѓа? Тодоровски, таму горе имаме некои од како фамилии, повеќе фамилии формирани едно село. Так. Секој си имаме и секоја фамилија си има своја, како би рекле, куќна слава, а сите заедно имаме една селска слава. Сори, мора имаме две селски слави, значи селска слава ни е Спасовден и Свети Јован што се славиме и у црква и имаме пола село се на Митровден, како Митровденски сме, а пола село сме Петковден. И има некој што сме што го славиме Свети Никола, мислам дека беше. Свети Никола, Свети Ѓорѓе селска слава имаме? Да, има и куќна слава Свети Ѓорѓе. А како најголем празник кај нас во нашето село и највише народ кој се собираме за Света Недела. Во црквата таму што не е Света Недела. Црквата Света Недела е камен темелник почната некаде 89-та година пролет. 89-та година пролетта. 5 години беше изградба, средување све. 94-та година беше 20 јуни месец, еден месец пред славата Света Недела, 20 јули или 18. Значи тоа е 94-та година, баш толку не може да се сетиме на сите дати. Осветена е 94-та година. Во тоа време како иницијативен одбор за да се тргне од нула, што се вика, од село со младо село без црква беше многу тешко 89-та година да се направи 86-87 документи во тој социјалистички режим. Со само придонеси, со пријатели, со пријатели од сите околни села, значи и пошироко, дури и до Куманово, до каде, и се почна и се направи една таква црква. Тогаш беше многу тешко да... Системот беше таков, не дозволуваше да. Многу време требаше за документи, многу требаше да се тргне од ништо. Таму беше еден колорит, имаше еден трем за погребување на покојните. Обреди и гробиштата и после тоа све се направи во едно модерно убаво здание. Вие сте биле таму. Да, камерата вчера го виде тоа. Го виде тој момент таму. Иначе исто ве покануваме на 20 јули да дојдете. Тука има еден многу убав како се вика тоа, народен собир. Така, народен собир, да. Народен собир, имаме заслугот ќе го правите? Си правиме заслуг на 19 вечерта, значи во очи на празникот Света Недела, и даваме ручек на 20 од савајлето рано. Значи доаѓаат поповите, си доаѓаат луѓето во црква, се чита утринска литургија. Значи се завршуваат сите што треба црквени обреди како што треба. После обредите сите луѓе се покануваат заедно да седнеме на еден убав народен собир, што се вика, да направиме заеднички ручек. Кој имал дал, кој дошол, се нашол заедно, сите да се измешаме тука, богати и сиромаси, да направиме... Што вика народот од народ за народ? Од народ за народ, да. Сега ова да те прашам, во старото село има ли остатоци од куќите? Има ли тamo некој храм, така речено? Село, знаеш како сега, тогаш кога се селеле плевните, дрвата, све ги преселиле, многу од куќите се турнати, и тие што беа старите куќи, и тие со завод на времето, затоа што таму немало никој, тие се све паднати. Има по некој зид нешто останато, и зидини и така. Да се памети дека постоело селото, да. Дека постои село, таму ни се грото, нивите ни се таму. Има нешто ново обновено, ама тоа се само како викендици. Так. Не се вратени луѓето таму да работат и да живеат. Меѓутоа бе рекол, коренот не се заборава. Коренот не се заборава. Ние идеме таму на излет, идеме на прошетки, идеме на ете така да си ги видиме на пример ливади, има се косаце. Дека ова село на овие простори обстојува многу векови, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешово, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18 век,
па се до првата половина на 20. век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија Патриаршија 1390-1767 од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев. Стефан Верковиќ во неговиот пишан документ под име Топографско-етнографски преглед на Македонија забележал дека селото во 1857 година броело 850 жители. Според податоците на Васил Кънчов, внесени во историографскиот запис Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, за селото Смилковци, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешево, е забележано дека селото броело 535 жители, додека пак според историографскиот запис на екзархискиот секретар Димитар Мишев во неговата книга Македонија и незината популација од 1905 година, селото броело 720 жители, а според пописот од 1913 година, спроведен од Кралството Србија, селото броело 855 жители, додека пак според пописот од 1923 година, спроведен од страна на Кралството Југославија, во селото живееле 855 жители, а според пописот од 1931 година, исто така спроведен од страна на Кралството Југославија, во селото живееле 950 жители, додека пак според пописот од 1941 година, спроведен од германскиот Вермахт, во селото живееле 750 жители. Твоето име и презиме? Здраво, јас сум Саша Тодоровски од населено место Смилковци. Тука сум се родил и тука живеам. За мене е многу убаво место, бидејќи работата моја е, сум прошетал скоро по цела Европа и искрено многу ми се допаѓа моето место, не дека сум се родил тука. Може би е малечко број, некаде 100 куќи, ама сепак е добро средено, имаме добро почитување, што е многу најбитно за едно населено место. Да. Значи, така... Напомна дека си бил и надвор од државата си го, од Република Македонија, си го отштил оне печалбарски леп. Ајде една порака да сите наши македонци, дали е добро барем еднашка да си дојде дома? Сега вака, значи, каде и да одиме, зависи тоа од обично од карактерот на човекот. Значи, некој, например, може да се одвикне малку, да се одвикне. Никогаш не можеме да се одвикнеме од нашето родно место. Така е. Само некој го прифаќа тоа полесно. А јас, например, лично не можам. Кај да одам, најубаво место ми е моето Смилковци. Така е. Тука имаш овој твоето име? Павлович Димовски јас сум. Од која Галабија си? Димови. Така? Значи, ние сме тука од Смилковци, староселци. И тука сме родени, што кажа претходно Блавојче, од Горно Смилковци, па населени сме тука и сега тука си живееме. Што години имаш? Па 72. Машала. Ова да ми кажеш, како се викаше татко ти? Трпе. Мајка ти? Славјанка. Домаќиката твоја од каде е? Од Виниче потекло. Од Виниче? Тука живеа и они сега Так. живеа. Ти си релативно млад човек. Ја може ли да се присетиш како се ожени се твојата мајчика? Кое е годишно време? Зимско, пролетно, летно, есено? Па есено време. Како ти дадо? Бекалка или субово? Па со Субово што се вика. ма така, значи не ја барав да. Така. Само. Колку Господ Челал ви даде? Па две. Машки и женски? Машки дете. Од домени? Едното да, едно. Така. Колку внучиња имаш? Две. Како се викаат? Овој Јане и Даме. Кој ти е побило првото или цугарето? Двете. Така е. Близнаци. Близначина, така. Општејувањето на селото Смилковци, чии корени потекнуваат од неговото соседно село Црешево, е забележено
и во пишаниот документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во шведски размери, антроположи и географи, доктор Јован Трифуновски, Селските населби во Скопската котлина, издадена во Белград во 1955 година, го забележал следново. На јужните падини на планината Скопска Црна Гора, во средишниот дел на тарите на селата Стајковци, Стражинци и Винче, се наоѓаат археолошките локалитети Кршидол, Селиште и Смилковце, кои уште од римско време па се до денешни дни се населени. Од овие три поранешни населени места подосна се формирале две населби. Едното населено место го добила името Црешево, а другата Смилковци, од кои подосна се формирало селото Еленово, а во поново време Црешево, со две мала, Црешевско мало и Смилковско мало. Легендата за постанокот на Смилковското мало вели: во давнешно Турско, помеѓу Црешевското и Смилковското мало, покрај изворот во една сламена колипка, живеела една бабичка заедно со незиното 5-годишно внуче по име Стојан. Стојан уште од најрана возраст останал сираче и ја имал само баба си. Кога дошол турскиот аскер, како и секаде да наплати данок во крв, дошле и кај бабата и го побарале малиот Стојан. Бабата ги молела и преколнувала аскерите да не и го земаат внучето, затоа што само тоа и останало. Турските аскери сакале да се пошегуваат со бабичката и рекле: бабичке, ја гледаш ли црешната која ојдва имала една гранка, а ако сакаш да се го спасиш внучето, за една недела, кога ќе дојдеме на црешата да има макар една здрела цреша. Бабичката ги зарекла со беса дека ако тоа се случи, дека ќе го поштедат малиот Стојан. Турците се согласиле и си заминале. Бабичката сада се тувкала, коси корнела, што да прави, што да чини. Така тувкајчи си задремала. Кога се разбудила, околу неа се наоѓале неколку самовили. Самовилите рекле ич да не се тувка и ич да не си се секира. Кога ќе дојдат аскерите, таа да ги однесе кај кладенецот. По некое време пристигнале аскерите даношници. Кога виделе аскерите даношници дека бабата не си достоела на зборот, решиле незе да ја погубат, а внучето несино да го прават јаничар. Арно ама, аскерите пред да ја погубат и рекле да ја каже незината последна желба. Бабата ги замолила да појдат до изворот, да го замие со ладна вода внучето незино, а и таа да си ги измие незините гревови. Аскерите ја послушале. Кога аскерите заедно со бабата и незиното внуче заминале кај изворот, наеднаш се создале силни виулици и ветришта, изворот рикал од вода, од ридиштата се задала силна вода, набрзо се создало големо езеро во кое се издавиле аскерите. Наеднаш огреало сонцето, небото се разведрило, околу бабичката и незиното внуче од радост почнале оро да игра самовилите, и тоа не било какво, туку самовилско оро играле. Според самовилското добротворение, езерото го добило името Смилковско, а малото Смилковско. Јован Трифуновски во својот научен труд Селските населби во Скопската котлина, издадена во Белград во 1955 година, за селото Смилковци, чии корени водат од селото Црешево, го забележал следново. Првата половина на 19 век за Смилковското мало е период на развој како на световниот, така и на духовно-православниот црковен начин на живење. Хавзи Паша во втората половина на 19 век, како голем почитувач на христијанската вера, во 1860 година на тамелите на ранохристијанската базилика изградил православен параклис, посветен на Света недела, кој за време на балканските војни бил тотално разрушен. По едно преведение на мојата баба Смилка,
тука на овој простор имало 3 круши, во незиниот сон имало било како 3 китки. И се предвидело дека тука на ова место требало да се изгради црква. Како сме дојдени од старото село Горно Смилковци, ние така се го викаме, во ова село дека прво се направени гробиштата, па е направен еден дом, како еден трем за да идат луѓето на износачка, тогаш носеа танури и не разнесува на гробишта, него се собира на едно место да раздава и па културен дом, па ајде да почне славата и секако што беше, ама бевме без црква. И со привиденијата на мојата баба, значи мојот татко исто така покоен, во тоа време му се виде дека треба да дојде да направи црква на ова место тука. Ке ти ја зема малку мислата, твојата баба се викаше? Мојата баба е Смилка, како што и селото Смилковци, она се викаше Смилка баба, да? И исто и она е со потекло од селото Смилковци, од Барабарова фамилија ми е, така ги викаме. Значи, идејата беше во не знам годините на социјализмот, 85-6 кога почна собирањето на списоци и договори со државата, тогаш од 87 до 89 активно во сите институции за да стигнеме до некој си поим и проект. 89-та е ставен камен темелникот на црквата. Значи, идејното решение го направи во тоа време, сега колку ми се 17 факултет е Љупчо Павлов, проектот го нацрта, парафиски свештеник на да речем блатиста, не е Скотска Црна Гора, ние се наоѓаме во Скотска Блатија, на цело ова област беше Милан Величковски, татко ми како домаќин и иницијативно одбор Целово. 94-та е започната, значи со самопридонес, со собирање донации по селата, идење, значи од куќа на куќа по селски слави. Тогаш немаше како сега големи газди и да дојде да донира за големи работи, него ние самите самопридонес. Дури немавме ни мешалка за мешање, него мешавме рачно. Не е ставено тука со миксер, ништо, све бетон, све е тоа рачно измешано, на скелење качено со лопата и така све се работеше. Да сум дете, на мој 12-13 години, од тогаш кога се почна и цело време сум бил и у изградбата и после дотерувањето на финесите и на све друго понатаму. Значи, 94-та година е осветена, за да стигнеме до осветување чекавме можеби една година за да стигнат мощните на Света Недела, како иде по канонско правило, тоа не знам. Наше беше само да имаме изработен иконостас, кој го изработи во тоа време мајстор Булгарин. Тоа е сега така, мислам дека починат сликите, тоест иконите што се на иконостасот и на пантокрахорот ги црташе Сашо, режисер од Македонска телевизија. Осветена е, значи мислам дека беше 18 или 20 јуни, значи еден месец пред да имаме патрониот празник на Света Недела, значи 20 јули, имавме и во тоа време еден така како многу поголем донатор, значи што и ни беше и советник за православието, Благоје Дојчиновски, што беше исто човекот што неговата најголема идеја што го направи крстот водно, и он ни беше првиот човек што тропна со Може. Значи, имавме и културни донатори, имавме и луѓе што донира и пари, имавме и луѓе што донира своја работна сила. Значи, ние сите во нашето село, ова го имаме изработено во све на рака. Значи, целата црква до тоа време имаше добра механизација, ние бевме едно село што останавме, не знам како, мало село, но многу сплотено село. Значи, и со тоа сплотеност на градба, на средување на тие моменти од
од што се вика од нула до цело ова све што е дојдено, така така беше и замислата на татко ми сега покоен, тој почина на све 49 години. Беше замислата да исплоти луѓето, да почнат од негде, затоа што джаби ти ќе направиш нешто ако го направиш сам, треба да викнеш еден друг утре да ти помогне за средување, за околу луѓе, за сместување, за некој да продава свеќи, некој да застане, како да кажам, за се нешто, ако ние треба луѓе, сам не може. И затоа како храм беше од почетокот, од 18 стат беше граден да биде со иницијатива, со луѓе, да не остане све на еден човек. Значи, и сега има места може само клисарот сака све да направи. Не може, пак мора да дојде селото да му помогне, пак мора од најмало до најстаро, некој ќе биде во кујна, некој ќе биде да ги пречека гостите, така што ние откако е храмот направен, ние имаме секоја година и селска слава, што е на истиот ден, значи на 19 вечерта према 20 јули, го имаме заставот вечерта може би имаме 1000 луѓе на собор на граѓани и имаме утрето на 20 јули, тоест дента, утринска литургија што завршува со една голема колку се нашто, да речеме, еден голем ручек, што ние до сега мислиме дека од 600 до 1000 луѓе можеме да ги поминеме, имаме таму големи сега сали, секоја година помалце правиме, имаме наместено маса, кујна, средно казани, луѓе доаѓаат од селово, од околни села, па да не речем и од Македонија, и пошироко, кој слушнал, кој му се сонело, кој видел, и дојдат луѓе од сите страни. Значи, напомнавте дека осветувањето е 1994 година за времето на кој поглавар на Македонската православна црква? 94-та, значи вака сега видиш и тоа, 89-та поглавар беше господин дедо Гаврил, беше болен, не можеше да дојде на осветувањето, го осветивме без поглаварот, а во 1994 година поглавар беше дедо Михаил, господин Михаил, тој дојде и на осветувањето, дојде и одма за еден месец и на славата, кога ни беше Света недела да ја види славата, и толку му се свиѓаше, му се допаѓаше како се вика нашето гостопримство, и наредната, мислам дека година или две он доаѓаше како гостин да биде на тој нашиот Симакедонски собир. Фреско живопишувањето на храмов. Чие дело е? И која година, така да речеме? Значи, вака сега, за да можеме ние да почнеме со сите канонски правила, за да осветиме црквата, ние мораше да се направи иконостасот, значи влезната врата на Света недела и сите други пропратни елементи што треба да ги има православието. Пред се мора да бидат престолните икони, значи тоа е Света недела, тука е Богородица, тука е Исус Христос, Јован Крстител, тие се престолните, а горе се апостолските. Мораше да се направи пантокрахот, така е во православието, за да можеме ние тоа да направиме црква за се освети. Значи како идеа годините, после тоа, значи за овој целиот другиот фреско живопис, кога значи црквата малце собро поише пари и најдовме донатори и вамо таму, значи ние 2007 година од Зобро Веле, од село Ржаничино, дојде и ја фреско живописа целата црква, значи тука на лице место со перце, со четче, со боички, све средно, значи од неговата рака. Заедно со неговата жена и мислам дека имаше тогаш и 3 ќерки. Сите му помагаа околу овие помалите ситните делови. Човекот работеше, да не кажам, една година беше тука во црквата. Некогаш преспиваше во нашите домови. Тука имаме некоја соба, ќе преспиеше кога имаше некоја поголема визија, некогаш си одеа дома, све зависи како, ама поише од времето они го поминаа тука. Летото беа цело лето тука, значи за го попреседат тука. Мислам дека
2006-2007 година беа они за да се направи све да се Комплетно за описување, да се исполни до последниот детал. Од памтивека па до ден денешен, тука во ова село, вашите дедовци, баби, родители се венчавале, се крштавале, се разбира се, мислам дека и денеска има венчавки во оваа црква. Вака сега, значи, од нашето село во дека пред да се направи црквата, сите црквени обреди, крштевање, венчавање, погреби, така ќе дојде, беа во црквата Свети Спас во Црешево. Значи, затоа што ние бевме како едно, немавме црква и моравме да се помагаме со тоа село во Црешево, за тоа се тоа да се реши. Сега више имаме тука наш поп, што доаѓа кај нас, во нашата црква се крштева, имаме и крштилница направено специјално за тој момент, значи имаме и венчавки, и ќе дојде ред и за погреби, имаме исто црква за да го донесе покојникот, за да не го носиме директно на гробиште и сега сите работи и да си идат со ред. Све имаме веќе во нашата црква. Со едно идење се не може да се досними. Ќе ве викнеме да дојдете на славата Света недела, Со чест ја прифаќам вашата покана. Многу пати велам, онај дел на недораскажаните приказни за историчкото битисување на селото Смилковци, ќе го продолжиме на патронот на селото, на 18 и 19 на 19 и на 20. Така. Значи на 19 попладне, на 20 имаме значи од Савалија утренска литургија од 7 часот. Продукцијата Марио Филм ви благодари што уште сега е поканата и ќе биде присутна окото на камерата, ќе пренеси поголем дел од тој сеопшто народен собор, за да тоа стигне до нашите македонци, без разлика дали се во Република Македонија или ширум светот, за да видат дека селото Смилковци не е заборавено село, дека ова село обстојувало низ вековите и ќе обстојува и понатаму како дел на македонскиот народ и како дел на ова парче земја, кое што со милениуми се нарекува Македонија. Нека дело за многу години. Нека за многу години заедно со посал да се видиме. Царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Според пишаните документи, во 1833 година Хавзи Паша во Хамзи Пашината медреса за видните мештани дозволил ука и писмо да учат на црковно македонски крижевен јазик и писмо, а во 1840 година во манастирот Света Петка за видните мештани, а воедно и за христијанското население дозволил ука и писмо да се учи на црковно македонски крижевен јазик и писмо. Како да се викаше даскалот од селово, што те научи да читаш, да пишуваш, азбуката, таблицата, делење, множење? Даскалот се викаше Анđele. Анđеле Мирче беше тогаш. Така. Тања една учителка беше. Вера. Вера, да и... Строги беа, строги? Па, зависи према, ако си бил мирен, ќе бидат и они према тебе. Што ти одеше појке математика, ликовно, физичко, да се поднасмееме малце? Или од се по нешто? Се по нешто. Така. Тоа е ти име? Орде. Така, презиме? Бошиновски. Од кој Галабија? Галабија Сламадивил, тука од Смилковци. Така? Тука доселени исто од згорното село Смилковци Старо. Дедовци, парадедовци. Така. Село тука. Што живеат селово? Што порано, што овде полево се раѓа? Полево за времето било све турчиното владеел тука. Така? Нашите избегавале сите ниви им биле горе над селото Смилковци, фактички планината. Така. Ја држале со сточарство. Така? Овде имале тек некоја нива тука, што била најслаба, Така. што не ја одржавала. Така. Овие ја работале, Што стока чувале? чувале овци, кози, крави, коњи,
за живот. Во периодот на отомашката владавина со Македонија, во кое припаѓа и селото Смилковци, чии негови корени водат потекло од селото Црешево, кај мештаните од ова денешно село, како дел од македонскиот народ, се појавуваат одредени индивидуални форми на отпор, кој влијал да се разбуди разгори националната свест кај населението, која со години била потискана во оваа регија, што придонесува населението од ова село активно да се вклучи во борбата за слобода и создавање на македонска држава, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период, Балканските војни и Првата светска војна. По појавата на социјалните движења во Европа и во светот во периодот пред Втората светска војна ги натерало жителите од ова село без размислување да се вклучат во новите прогресивни движења. Селото за време на Втората светска војна е дел од народно-ослободителната борба. Селото Смилковци како составен дел на селото Црешево во катастарските книги се води се до 2002 година, а од 2002 година во катастарските книги е запишано како село Смилковци. Според пописот од 2002 година, селото броело 345 жители, додека пак според нерелевантниот попис од 2021 година, селото брои 371 жител. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во селото Смилковци по покана на црковниот одбор на црквата Свети 40 маченици во Севастеја, каде што на местното викано Кршиколе, на самиот брег на Смилковското езеро, во чест на 5 млади момчина што загинаа на сам ден на Велики четврток во терористичкиот акт во 2012 година, а по иницијатива на местните заедници на селата Стајковци, Смилковци, Црешево и Винче, на 23 февруари 2013 година со благослов на поглаварот на Македонската православна црква, неговото блажевство господин Степан, започна изградба, а на 21 март, поточно речено, на сам ден на младенци 2024 Господово лето, осветена од архиепископот Охридски и Македонски господин Степан, ден пред празникот младенци, ова 2025 Господово лето, да бидам гостин, а воедно да направам документарен видеозапис на чинот на поставувањето на Светиот крст во црковниот двор на црквата Свети 40 маченици и на утринското богослужение кое се одржа во црквата Свети 40 маченици од Севастеја, со која чино начествуваше парохискиот свештеник од Скопското црковно наместништво заедно со соборскиот народ. Почитувани мои, документарниот запис од чинот на поставувањето на Светиот крст во црковниот двор на црквата Свети 40 маченици и на утринското богослужение кое се одржа во црквата Свети 40 маченици во Севастеја, со која чино начествуваше парохискиот свештеник од Скопското црковно наместништво заедно со соборскиот народ, а воедно и од самото празнување, ќе ви пренесам во наредната репортажа.